26 ноември е 330-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 35 дена. 1914 година, во експлозијата на британскиот воен брод Булворк во Првата светска војна, во моментот кога во него се внесуваше муницијата, преживеа само 12 од 750 членови на екипажот. 1919 година е роден Гоце Стојчевски Амбарче, македонски борец и народен херој, учесник во Народноослободителната војна. Бил прогласен за народен херој на Југославија. Родната куќа на Стојчевски денес претставува меморијален музеј во Тетово. 1924 година, на третиот вонреден конгрес на Социјалистичката партија на Грција учествуваше и македонскиот револуционер Трифун Хаџијанев, и тоа како делегат на воденската организација. На овој конгрес, грчката партија ги прифати решенијата на Коминтерната за правото на самоопределување, а во таа смисла и за правото на македонскиот народ за создавање сопствена држава. 1968 година почина Антон Сиклер, северноамерикански писател и публицист, борец за социјални права и мир во светот. Меѓу најпознатите дела се „Џунгла“, „Џими Хигинс“, „Крај на светот“ и други. Роден е на 20 септември 1878 година. 1983 година почина Евгени Савов, судија на Врховниот суд на Македонија и долгогодишен соработник на весникот „Нова Македонија“. Подолго од две и пол децении ја уредуваше рубриката „Правен советник“, преку која весникот „Нова Македонија“ директно кореспондираше со илјадници читатели во Македонија, давајќи им потребни совети и упатства. 1991 година беше пуштен во употреба автопатот Велес-Градско. 1993 година, првиот генерален штрајк во Белгија, после половина век го парализира стопанството и сообраќајот, со што ја принуди владата на преговори со синдикатот.